насмеам, значи, јас се случува да стопирам кола, луѓето викаат, еве, те молам, еве ти, ако сум грешка, пиши ми казна, иде виц, кажи ми, ќе се смеам и ќе платам. Значи, ти промовираш еден друг тип на полиција каде што не сме страшила. Значи, деца ме гледаат, доаѓаат, се сликаат, некогаш кога сум на работа, идеме на спортски настани, на обезбедувања, значи, децата доаѓаат, се сликаат со мене униформа. Значи, тоа треба да се свати како, тоа е поблиску до народот. Значи, полицијата не е тука само да тепа, да малтретира, него полицијата е тука да делува и превентивно. Значи, имаш две делувања во полицијата, превентивно и репресивно. Значи, може и превентивно да се насмееш, да кажеш добар ден, не те кошта ништо, затоа што ти не знаеш тој човек од сабајле кога станал што поминал. Затоа насмеј се, па да е жив и здрав. Ајде да поздравиме полицијата со уште еден виц, ако Со уште еден виц. Сега вака. Одат полицајци. Да, за полицајци. Не мора еден, може и два. Не, не, ама, па за двајца полицајци. Одат двајца полицајци по улица и две деца. Вика, знаеш зошто, вика, одат двајца полицајци? Вие слушаат внимателно. Вика, па едниот знае да чита, вика, другиот да пишува. И, а, дојди, го за уше. Дојди ваму. Како ти кажуваш вицеви за полицајци? Имаш ли лична карта? Имам, господине, повели. Так, му ја зема личната карта и вика на колега, пиши. Се е кажано. Да, се е кажано тука, да.